гледате централните вести. Добар ден, ова се настаните на денов. 11 конгресмени со писмо до Столтенберг бараат прием на Македонија во НАТО. Јавноста во Грција не била подготвена да прифати компромис. Ке остане ли земјава на планот Б? Има ли бомби на црниот пазар? Опозицијата до Јанева. Тоа што не е предадено, ние специјалното јавно обвинителство направивме попис. Декларативно сите се за слобода на медиумите. Реално, се уште има проблеми. Транспарентноста на владата е подобрена, но новите практики не ги применуваат сите министри. За оваа влада не постои толеранција за било какви закани, притисоци, уцени врз новинарите. Тимоније ги искара власта и опозицијата. Се уште се водеше таа игра помеѓу четници и партизани. Цариниците на Богородица открија 130 килограми и марихуана. Во сабота генералка, градоначалникот ги повика скопјани на заедничка акција. Влијателниот грчки професор и аналитичар Армаколас не е оптимист за брзо решение на спорот за името. Тој за Канал 5 изјави дека грчката јавност по моментов не е подготвена за компромис. Ова е Јоанис Армаколас, професор на Солунскиот универзитет Македонија, кој важи за човек на кој мислењето му се слуши во Грчкото Министерство за надворешни работи. Во интервју за Канал 5, Јоанис открива дека грчката јавност во овој момент не е подготвена за компромис со земјава околу проблемот со името. People who reject it have increased in recent months. That said, I have to stress that if the public opinion is informed, if the two sides reach a good solution and the public opinion is well informed in a professional way that will explain why it's important that we reach an agreement and we build friendly relations with our neighbors, I think you may see a change in the public opinion to the better, to better rate, so to say. Дали се максималистички и понижувачки барањата на официјална Атина за уставни промени? Јоанис смета не. Причина мора да се гарантира дека овој договор нема да се повлече и по евентуалната промена на владата во Скопје. A constitutional change is in order to guarantee that or any agreement will reach will not be reversed in the coming years. For example, in his recent interview, Minister of Foreign Affairs Kotsias mentioned that yes, the current government under Prime Minister Zaev seems willing to implement a potential agreement with Greece, but there is no guarantee that the government that will come after him will not want to maybe overturn the agreement or revise the agreement or even declare the agreement as unconstitutional. Сепак Јоанис е свесен дека Македонија веќе направила уставни измени по барање на Грција и дека барањето за така наречениот уставен иредентизам е можеби премногу. Според него поважно е да се работи на искрено сближување на двата народа отколку на уставни промени. Во однос на најавениот референдум, професорот смета дека тој ќе предизвика само проблеми. The danger is that if there is a referendum here, then some politicians, maybe some populist politicians, will pressure to have a referendum also in Greece, and then the government may have difficulty to reject such a proposal. As things go now, as this public opinion is now, I think the referendum would reject any solution. Според Јоанис, малко е веројатно решение на редниве месеци, но двете страни морале да продолжат со ист ентузијазам да работат и во иднина. Вели дека Грција во овој момент е преокупирана со проблемите кои ги има со Турција, но решението на проблемот со името ќе биде добро за стабилноста на целиот Балкан. 11 американски конгресмени со писмо до генералниот секретар Столтенберг за прием на Македонија во НАТО. Иницијативата доаѓа непосредно по песимизмот на Кодзијас, според кого до НАТО самитот Македонија и Грција не можат да го решат спорот за името. Со писмо до првиот човек на Алијансата Јен Столтенберг, 11 американски конгресмени побараа земјава да добие покана за полноправно членство во НАТО. Групата лобисти за Македонија е предводена од конгресменот од Индијана Џим Бенкс. Во писмото до Столтенберг се вели дека членството на Македонија во НАТО е клучно и за Алијансата и за американските интереси на Балканот, а дека таквата подготвеност ја демонстрирала со учеството во НАТО операциите во Косово и Афганистан.
конгресменот кој е предводи ова писмо, Джим Бенкс, е еден од можните идни лидери на републиканската партија, и е позитивно што застана толку рано во неговата кариера, политичка кариера, на страна на Македонија. Дефинитивно, што повеќе вакви писма се испраќаат до лидерите на НАТО и до Америчката влада, ќе има некакво влијание. Иницијативата следи непосредно по изјавите на Кодзијас дека спорот за името не може да се реши до НАТО самитот во јули и дека земјава не може да добие така наречена привремена интеграција додека се решава спорот. Премиерот Заев вчера повторно изрази оптимизам дека сепак се дофатливи роковите до јуни и јули да се постигне решение на спорот. Верувам дека може Македонија заедно со Грција да постигне решение пред одржувањето на Советот на министри, односно Советот на Европа, а веднаш после него е Европскиот Совет. Тоа е крајот на јуни. Би сакал да постигнеме решение дури и на самитот, на до самитот на Европската Унија за Западен Балкан. Тоа е 17-18 мај. Колку е реален ваквиот оптимизам, ќе биде појасно вечерва и утре за време на квадрилатералниот состанок во Солун, каде учествуваат министрите Димитров и Кодзијас. Се уште нема потврда дали ќе имаат и билатерална средба. Тимоније ги искара власта и опозицијата. Се уште се водеше таа игра помеѓу четници и партизани. Напредокот е нотиран, но се уште има слабости, вели председателот на ЗНМ Насер Селмани, по повод 3 мај, светскиот ден на слободата на медиумите. Премиерот со порака до новинарите да работат посветено и одговорно, слободени од какви било притисоци. Иако Македонија направи исчекор во медиумската слобода, се уште постојат одредени владени функционери кои ги бойкотираат критички настроените новинари и медиуми, рече денес председателот на ЗНМ Насер Селмани по повод светскиот ден на печатот 3 мај. Селмани потенцираше дека владата мора уште да работи на незините заложби за транспарентност и укинување на цензурата, додека пак министерот за транспарентност и отчетност Роберт Поповски порача дека владата останува да биде посветена на негување на слободата на говор и професионалноста на медиумите. Транспарентноста на владата е подобрена, но новите практики не ги применуваат сите министри. Има примери каде владени функционери ги бойкотираат критичните медиуми. Очекуваме од владата да стави крај на ваквото неотчетно однесување на низините функционери. Кога говориме за слободата на изразување, врвен, повторно ќе речам, еден од врвните приоритети, клучна поставеност е дека за оваа влада не постои толеранција за било какви закани, притисоци, уцени врз новинарите и медиумските работници. Нула толеранција за било каков обид, за било што да се направи што ќе доведе до загрозување на слободата на говорот и на изразувањето. Лукаш Холуб, шефот на одделот за политички прашања од делегацијата на Европската унија во Македонија, ги потенцираше и нападите врз новинарите, како и цензурата, како црни дамки врз досието на земјата. И премиерот Зоран Заев по повод денешниот ден порача дека новинарите мора да работат посветено и одговорно и да бидат ослободени од секакви притисоци, бидејќи демократијата и слободата на едно демократско општество зависат од слободата на говор и независноста на медиумите. Медиумската сфера по една деценија конечно за прв пат е ослободена од политички притисоци, а напредокот во областа на медиумите е нотиран и во извештајот на Европската комисија за Македонија. Изјави денеска во владата министерот за транспарентност, отчетност и комуникација Роберт Поповски. Министерот одговори на прашањето дали има потреба и простор за нова национална телевизија во Македонија. Професионалните и независни медиуми се гласот на граѓаните во секоја демократска држава. Оваа отворена и демократска влада го слуша гласот на своите граѓани за да се подобрува во раководењето на државата и никогаш да не скршне од поставените приоритети. Затоа на врвот на политичката агенда на владата е концептот на отворена влада, кој што подразбира демократизација на медиумскиот амбиент, односно поддршка на слободно и професионално новинарство, активна транспарентност и пристапност. Дали има потреба од освежување со нови концесии национални на пазарот во Македонија? Дали се потребни или не нови концесии, тоа треба пазарот да го каже. Меѓутоа, едно е факт дека медиумите кои што работат и екзистираат во Република Македонија
мора да ги почитуваат сите меѓународни стандарди, авторските и сродни права, но исто така треба да бидат испочитувани од регулаторот за тоа што го работат и на кој начин го работат. Министерот одговор Роберт Поповски нема кредибилитет и право да зборува за слободни и за нестабилни медиуми. Една година апатија и колективна запуштеност во медиумскиот простор, слободната мисла е загушена, а новинарите како и остатокот од граѓаните не живеат подобро. Ниту пак имаат подобри услови за работа. Реагира од ВМРО ДПМН. Не постои поголемо погазување на медиумските слободи од 11 годиш владење на ВМРО ДПМН и затоа оваа партија е најмалку повикана да зборува за слободата на медиумите. ВМРО ДПМН може да зборува само за медиумскиот мрак што го создаде. Има ли бомби на Црниот пазар? Опозицијата до Јанева. Тоа што не е предадено, ние специјалното јавно обвинителство направивме попис. Додека траат меѓупартиските надмудрувања околу изборот на новиот гувернер, актуелниот Богов денеска со порак. Народната банка не смее да се остави без гувернер. Никогаш пораз единети политичките партии за реизбор на гувернерот Богов, предлог на председателот Иванов. Владеачкото парламентарно мнозинство категорично против. Опозицијската ВМРО ДПМН најави дека ќе го поддржи предлогот на Иванов. Но официјално сите со идентичен став дека им се потребни дополнителни консултации. Единствено дуј останува на ставот дека Фатмир Бесими е најдобрата опција за оваа важна функција. Димитар Богов пак е почестен, вели дека ја прифаќа кандидатурата. Мене ми е чест што председателот Иванов има доверба во мене и ме предложи за уште еден мандат. Самиот факт што ме предложи значи дека јас сум ја прифатил таа кандидатура. И ако се има добра волја, ако се седне, се разговара, може да се дојде до најдобриот кандидат. Има квалитетни кандидати. Ако нема договор, добропатени извори велат, нов гувернер би имале по изборот на нов председател идната година кој би понудил свој кандидат. Дел од експертите кои не сакаат јавно да коментираат, му препишуваат на Богов многу минуси. За Канал 5 велат, дека му се забележува за прогледувањето низ прсти на неколку проблематични банки, двоцифрените каматни стапки на платежните картички, наплатување на големи провизии на граѓаните и фирмите и друго. Богов на една од највисоките државни функции со тенко мнозинство од 62 гласа за беше избран на 16. март 2011 година. Гласањето го бойкотира и ДУИ ЛДП. Тогашниот коалиционен партнер на ВМРО ДПМН не присуствуваше на собраниската седница, бидејќи Иванов не ги консултирал ДУИ за една од најважните државни функции. ЛДП критикуваа дека пратениците избрале гувернер на слепо и тогаш и сега доброупатени извори коментираат дека изборот на Богов е направен на мала врата неполн месец пред собранието да се само распушти поради предвремените парламентарни избори кои се одржаа во јуни 2011-та. Гувернерот Богов, иако предлог на председателот Иванов, се сметаше за близок соработник на тогашниот премиер Груевски и министерот за финансии Ставрески. Ќе го следили нивниот чекор и да се повлечат кандидатурата, особено по најавите на парламентарното мнозинство дека нема да го подржат во собранието. Судејќи по денешната изјава, тој планира да оди напред, бидејќи како што изјави, институцијата не смее да остане без гувернер. Има ли бомби на Црниот пазар? Опозицијата ја праша обвинителката Јанева на комисиската седница посветена на извештајот за 6-месечната работа на СЈ. Пратеникот од редовите на ВМРО ДПМН Зоран Илиоски во парламентот ја праша специјалната обвинителка Катица Јанева дали сите прислушувани разговори СДСМ му ги предал на СЈО, затоа што според него постојат информации дека прислушувани материјали кружат на црниот пазар и се користат за поединци да добијат одредена корист. Дали сите прислушувани материјали се предадени кај вас од страна на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија? И второ, дали постои записник за тоа примопредавање? Зошто ова го велам? Дали тоа што? Неофицијални кулуарски муавети, муавети во чаршијата и така натаму, е дека се уште постојат прислушкувани материјали кои што, ајде да се изразам поинаку, се на црниот пазар, и тие прислушкувани материјали се користат од разни поединци за добивање било каква лична корист, дали уцена, дали
финансиска, дали политичка, дали која и да било. Јанева одговори дека СЈО направило попис на целокупниот прислушуван материјал, кој е дел од доказниот материјал и кој се наоѓа во судот, а е поврзан со предметите, таргет и тврдина. Тоа што не е предадено, ние во специјалното јавно обвинителство направивме попис и истиот попис е дел од доказниот материјал кој се наоѓа во судот, веќе во предметот таргет тврдина, така да тоа ќе биде предмет на анализа. Специјалната обвинителка Јанева денеска пред 15-ти напратеници на Комисијата за политички систем го презентираше последниот 6-месечен извештај за работата на СЈО. Наспроти критиките на Илиоски, пофалби за работата на СЈО пристигна од пратеникот Бетијане Китев од СДСМ, кој рече дека извештајот е објективен и реален. Тој истакна дека пратениците треба да размислат за продолжување на мандатот на СЈО. Преговорите за новото владино мнозинство привршуваат. Конечната бројка ќе се знае до крајот на неделата. До крајот на неделава велат партиски избори во СДСМ ќе се знае со кој од опозицијските партии ќе се прошири владиниот кабинет. Оттаму потврдуваа дека се преговара со двете беси, и на Касами и на Гаши, но и со ДПА на Тачи. Во беса на Африм Гаши информираа дека преговорите се при крај, но дека кога и како те завршат не зависи од нив, туку од премиерот Заев. Брифираа дека освен директорски места ќе добијат и едно министерство. Велат дека и партиската програма била речиси усогласена со владината, така да очекуваат деновиве се да се знае. И од беса на Билал Касами потврдуваат дека преговорите се во финална фаза. Додаваа дека секоја одлука на движењето ќе биде потврдена на партиското централно собрание. И од владата велат дека се е во раците на премиерот Заев. Премиерот Зоран Заев преговорите за проширување на владината коалиција ги води со политичките партии во рамките на неговите ангажмани како лидер на политичка партија. Се очекува со новите партии парламентарното мнозинство да ја достигне бројката од над 70 пратеници. Се реализира уште една клучна мерка која е многу значајна за земјоделците. Воведуваме зелена нафта преку кофинансирање на трошоците за набавка на гориво за земјоделска механизација, изјави пратеникот Диме Велковски од СДСМ. Финансиската подршка која ќе биде обезбедена од буџетот на Република Македонија ќе биде во висина од 310 милиони денари годишно. Со оваа мерка значително ги намалуваме трошоците за земјоделско производство, ги олеснуваме условите на земјоделците, а земјоделството како гранка, како стопанство станува многу поконкурентно. Криминалниот картел ја турка државата кон презадолженост. Расипничкото трошење на власта ја проби психолошката граница од 5 милиарди евра на јавниот долг и 4 милиарди евра на државниот долг. Обвинија денеска од ВМРО-ДПМНЕ. Задолжувањето како мерка за финансирање на буџетот е единствено оправдано ако со него се финансира изградбата на капитални проекти. Капитални проекти нема. Државата има катастрофално ниско ниво на реализација на капиталните инвестиции од само 7,5% во првите 3 месеци од 2018 година. Во текот на минатата година од преземањето на власта од страна на картелот, сите проекти и инфраструктурни зафати беа запрени. Македонија направи доволно реформи за препорака од Брисел, но можеше многу повеќе доколку власта и опозицијата соработува, наместо што се конфронтира, порача францускиот амбасадор Тимоније. Експертите бараат да се намали темпото на носење закони и да се работи на нивно спроведување. Планот 369 не излезе од шините, но имаше забавување кое се должи на политичката култура на обвинувања меѓу власта и опозицијата, оценува францускиот амбасадор Тимоније. Според него, клучно за еднината на земјата е зајакнувањето на политичкиот систем, кој треба да функционира на принципот на компромис, особено за националните интереси. Се уште се водеше таа игра помеѓу четници и партизани, а тоа значи дека едниот го обвинува другиот, дека е предавник и во обратна насока. И во таа улога се менува во зависност од тоа кој е на власт. Како негативен пример, Тимоније го посочи различното интерпретирање на уставот во контекст на законот за јазиците. Порача во иднина власта да има поголем слух за амандманите на опозицијата, а опозицијата нив да не ги користи за саботажа. Помирување не може да се постигне доколку една заедница се смета за победничка врз однос на другата.
Вице-премиерот Османи рече дека планот 369 ја постигнал суштината и ја вратил земјата цврсто на евроатланската патека. Владата имаше пристап на деескалација на тензиите во општеството, но меѓутоа и во односите со соседите. Османи најави наскоро објавување на новиот план 18. Експертите порачуваат тој да се фокусира повеќе на заживување на законите кои веќе се донесени. Сега откако е добиена позитивната препорака, може малце да го намалиме темпото на правење на реформи во очекување на исходот од Советот во јуни и ова време можеме да го посветиме на соодветна имплементација на оние суштински реформи за кои што е потребен подолг временски период. Во следните два месеци до самитот на Европската унија, од кој земјава очекува датум за почеток на преговори, Османи најави офанзива за убедување на земјите членки дека реформите не се само шминка и дека Македонија прави се за да го реши спорот со Грција. Спикерот Џафери денеска повтори дека законот за јазиците ќе го даде на објавување во Службен весник и без подписот на Иванов, но и овој пат не кажа кога. Не сум оптеретен со временското со времето, затоа што нема ограничување по однос на временските ограничување за објавување на закон. Министерството за здравство најави дека ќе прави контроли и во останатите бањи, откако беше пријавен случајот со Катлановска бања, каде лекари од странство лекувале без лиценца за работа. Најмалку 3 месеци Катлановска бања нема да работи со пациенти. Катлановска бања мора да добие дозвола за работа од страна на Министерството за здравство. Министерот најави дека ќе има одговорност и од надлежните од институцијата, но и од докторите од странство кои без дозвола за работа приватно им ги наплатувале прегледите и третманите на болните со церебрална парализа. Тоа сега го испитуваме како за оваа бања, така и за сите бањи. Тоа што сега го приметивме, го санкциониравме на начин што се забрани таа дејност и ги упативме луѓето да ги завршат работите согласно законските регулативи. Како било до сега, јас навистина не можам да одговорам. Значи, не секоја бања е регистрирана како приватна здравствена установа, туку како ДОО или како ДОЛ. Така, тоа е нешто што сега ние ќе го средиме да биде се согласно на важечкиот закон. Скандалот со Катлановски бањи се појави од како пациенти пријавиле кај инспекторите од ДСЗИ за докторите кои работеле на црно и заработувале од маката на луѓето. Од ДСЗИ излегува на терен и објавија дека бањата соработувала со фондот, а затоа немала дозвола. Истрагата продолжува да се утврди кој дозволил ваков договор за работа. Од ФЗОМ реагираат за случајот Катлановска бања со образложение дека последниот важечки договор со Катлановска бања е на 10 јануари 2014. Фондот се обрати до Министерството за здравство во врска со статусот и пререгистрацијата на Катлановска бања и незиното право да врши здравствена дејност. Од Министерството за здравство на 27 јануари 2014. Дале мислење дека Катлановска бања е опфатена во мрежата на здравствени установи. И Фондот за здравство на осигурување на Македонија треба да продолжи да склучува договор со истата. Како да се намали смртноста кај новороденчињата, од владата најавуваат дополнителен кадар и опрема во родилиштата. Дополнителен кадар и опрема во родилиштата за намалување на смртноста кај мајките и новороденчињата, најави владата. Со Фондот за население на Обединетите нации подпишан е договор за соработка. Преку обуки, едукација и менторство ќе се борат против овој феномен. Ќе се спроведат обуки во родилишта, во две родилишта кои опфаќаат 60% од раѓањата во државата преку градење на технички капацитети на гинеколозите и акушерите, неонатолози и акушерки за услуги за ефикасна грижа за предвреме родените бебиња, потоа примена на практики во согласно последните стандарди на Светската здравствена организација, менторство ќе се обезбеди од искусни консултанти на Светската здравствена организација. Гинеколозите и педиатрите изминатиот период бара и намалување на границата, бидејќи според нив е прениска. Смртноста на бебиња да се пресметува само за над 25-та гестациска недела, а не до 22-та како што е сега. Министерот Филипче вели најважно е намалување на процентот на смртност. Границата секако дека можеме да поместиме, меѓутоа суштината е во тоа што колку порано се раѓаат децата, колку тоа
бебе родено по-незрело, толку е поголем ризикот да не преживе заради тоа што се тоа е исклучително незрели органи, исклучително незрел имун систем. Минатиот месец клиниката за гинекологија и акушерство објави статистика за последните 3 месеци. Починале 35 бебиња, од кои 10 биле родени од 22-та до 25-та гестациска недела, кои биле екстремно незрели и неподготвени за живот во надворешната средина. Цивили и МВР заеднички ќе соработуваат во превенцијата од насилниот екстремизам. Меморандумот како правна рамка овозможува еден широк дијапазон на активности што заеднички треба да ги детектираме и дефинираме во обостран интерес. Например, едукацијата и превенцијата од радикализацијата, насилниот екстремизам и тероризам, проблемот со нелегалното оружје и така натаму. Оваа соработка ќе придонесе во доменот на јакнење на довербата меѓу полицијата и граѓаните. 130 килограми марихуана откриле цариниците на граничниот премин Богородица при контрола на товарно моторно возило со албански регистарски ознаки. Пакувана марихуана во 323 пакетчиња кеси со тежина од 130 килограми заплени царината ги пронашла во камион со албански регистарски таблички на граничниот премин Богородица. Требало да стаса за турски пазар. Временската разлика на транзитот на камионот причина за претресот. Констатирале дека во даските, односно во страничните даски на возилото, кои што ја држат церадата, во нивната внатрешност е сместено спакувана марихуана, односно констатирани се 323 пакувања. Вредноста на запленетата дрога на црниот пазар изнесува околу 390.000 евра. Покрената е кривична пријава против 37 годишен албанец со сомнеж за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги. Велешкиот суд му одреди притвор од 30 дена. По големина годинава втурпа царениците се фалат со запленета дрога. Во јануари годинава на истиот граничен премин Богородица беа запленети двојно повеќе килограми марихуана, односно 310 килограми. Во 5 случаи, годинава вкупно на граница запленети се 472 килограми марихуана. Градоначалникот Шилегов не е задоволен од чистотата во Скопје и градовите. Ги повика граѓаните во Сабот заеднички да го исчистат сметот. Придонесот на секој граѓанин ни е важен. Затоа ги повикуваме и граѓаните доброволно да се вклучат во акциите во собствените општини. Чистата животна средина, секое средено катче од нашата општина или од вашата општина, заедно со граѓаните нека ни бидат основен мотив за успех на оваа акција. Ајде заедно да го разубавиме нашиот роден крај, местото каде што живееме, работиме, учиме, местото каде што го поминуваме најголемиот дел од нашите животи. А во студиото 2 веќе подготвена е Мирјана Трпческа. Мира, кои се вечерашните гости во Самовистина? Така, Тања, добро вечер до гледачите на Централниот дневник на канал 5 и вечерва носиме интересе на ТВ Дуел. Наши вечерашни гости се Иванка Василевска, професор доктор Иванка Василевска, која е и член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН и председателот на Евроатланскиот совет на Македонија господинот Исмет Рамадани. Гледајте не. Ти благодарам за најавата. Веднаш по блокот реклами гледајте емисијата Самовистина, а ние ќе се видиме во денот во 5 минути. Имајте пријатна вечер.